Test. E, pozdrav do site, od moje ime, od imeta na vrvoteljice učilišta Strašo Pinđur. Povodot je jednostaven, povodot je našite braća prosvetitelji. E, togašnje zavarna, ne uspijavme da realiziramo ova programa. Odložihme za neko vrijeme, za denes, i je, i Gospod ni se nasmija, vremeto se popravi. I samo će kažem jedno, дека навистина ова ни фалело. Ова е дел од нашите наставни, во наставни активности и евене сега во живо да ја проследиме програмата и ви посакувам убав престој. Благодарам, поздрав и аплоз за личинјата да ги охрабриме. Теодора, понапред, уште понапред. Каде ме? Каде ме? Oh,
Словенските просветители, кои се чествува секој 24 мај, се подсетуваме на важните придобивки од делото на словенските рамноапостоли, светите Кирил и Методи. Најнапред, накусо, ќе се запознаеме со нивните животни врвици. Во Солун, еден од поважните центри на некогашната Византиска империја, во куќата на Лав и Марија, се изродиле многубројна чела. Најмалиот нивен син бил идниот славен словенски учител Кирил, роден 826 или 827 година. Уште од најраните години Кирила го краселе многубројни дарби. Во училиштето покажал голем интерес, надминувајќи ги сите другари. Со својата љубов кон науката се прочил надалеку. Учел аритметика, филозофски науки, го изучувал Хомер, реторика, аритметика, астрономија, книжевност. Поради стекнатите знаења, бил поканет за професор по филозофија во Магнаурската школа за да ги подучува домашните и странските студенти. Како наставник по филозофија, Константин ја добил титулата филозоф и од тогаш се именува како Константин Филозоф. Thank you.
Давите бисери. И по кој знае кој пат ме надмудрија случајностите. Секој нов шепот на априлскиот ветрец ме мами да напишам некој стих за тебе. Намерно или ненамерно ме тера да те дарувам на вечност. Секој ливче на растутените рози ме подсетува на сите твои совршености. Секоја нова, занесна зора, секогаш одново ме тера да те споредам со неја. Ако е ова некој најубав сон, ако е оној повредниот и од лебедовата песна, нека не се разбудам никогаш повеќе, сакам за секогаш да те сонувам тебе. Кога ќе падне ноќта, додека пролетта непоколебливо заспива, мене ми остава небо полно звезди. Ова со звездије од пролетни соништа свети посилно и од сонцето. Не згаснува кога е животен пламен, пламен од чувства расплантен. Ако некогаш заборавиш на мене, ако го изгубиш секевањето на мене некаде низ времето, знај дека постои едно созвездие од соништа високо на небото што жари. Ти подарив цело созвездие, созвездие што ќе изгори некогаш далеко од сега, ќе изгори тогаш кога ќе заврши времето. Можем ли? Ничего. Ничего.
се и да дължа Майкл Шелтова. Сети Кирил и Методи. Никола Киров Майски. Обряле две солнца. Сол на града голема и на наша столнина. Гренале, обряле и ми чудо сториле. Темна магла пръснале, ноките ден направиле. Смъртта в живот створиле, славна Македония и по цела Славия. Не ми биле две солнца, тук ми биле два братя. Двата умни, учени, двата здарби големи. Солунските два братя азбука се отвориле. Книга изнаписале и славянски народи наука научиле. От погибел спасиле, силен дувим дувна. Огън им разпалиле нивни гради юнашки. На слънцата два братя пала им новата. Чест на нашата родина, до веки, до амина. И изпратихме новите си дейки покрай огнат. Пред зори ги разбудихме децата и пак цял ден от деня изтурихме. Децата изпопапса не може да одат. Стасахме до местото слънчево гумно. Рамнена, минена. Некой рече, само още ова рамнена и край на маките. Судбина, сиден збора тоа. Ја врвиме рамнината вие сајки. Лево и десно од врвицата, само кръстува. Господи, чии коски овде мируваат? Се реков. Ама трчам. Тодор че ми спие во пазува, како во лулка. И одеднаш, како град врз нашите глави. Пет авиони како да демнеле. Ниско, ниско соракав да ги фатиш. Изригаа оган. Викнаа борците пак да станеме. Сега трчавме на кашумата, колко нозе не држаа. Последна стаса до каменот. Срцето ми чукаше силно. Нещо лепливо ме жегаше под пазубите. Ми се измокрало до тудото. Си реков. Борците радосно викаа дека сме куртулиле. Дека нито еден не е погоден. Вилов, очите на жените само во мене гаснат. Чекор по чекор ми се приближуваат. Грлото ми се суши. Чениш, ала колко вратот сакаа да ми стават. Гледам, кръв по скутот ми се цеди. Ги отварам убаво очите. Дай ми го изгоро, ми вели една овчеменка. Таксират те снайде. Таксират. Каков таксират? Ги отварив убаво очите, се тръгнав настрана. Го отповив Тодорче, што да видам, изрешетено целото, а топло, топло како да е живо. Не, не ти го давам. Тодорче е мој! Тодорче! Зарем него да го погодат, а мене да ме одминат. Па како ќе му кажам на мојот љубен? Љубен, та јас не бев кадар на децата да му ги довардам. А тој маченикот толку години се бори за сите деца и за сите мајки да ги субав живот да ги овенча. Ми го погребаат Тодорче на сончево гумно. Под едно дрво. Ме довлекоа на раце преку синарот. Сите ме кажуваа по некој убав збор, ама јас нито ги слушав, нито ги гледав. Борецот што ги куртали децата од водата, ми ја стегна раката и ми рече: не плачи, мајко Которичанко, два сина си погребав. Жена ми загина борејки се. Па ето, жив сум. Само тоа го паметам. Само тоа и...
пат на методи. Најстарото дете во видното словенско семејство на Лав и Марија бил словенскиот учител Методија. Крстеното име на Методија не е познато, додека името Методија е калугерско. Во славистичката наука се прополага дека тој е роден меѓу 810-та и 820-та година. Старите документи ни говорат дека откако се добил со достатно образование, Методија се посветил на државна работа. Застанал на чело на една словенска област во тогашното Византијско царство. Најверојатно на област околу реката Брегалница, како Упрезли. За ова време Методија можел добро да се запозна со животот и обичаите на словенското население и да го научи словенскиот говор на односната област. По 10 години во оваа служба, Методија почувствувал потешкоти и во животот. И како што кажал неговиот биограф, и во погоден час го напуши своето кнежество и појде на Олим, каде што престојува светите отци. Се пострижа, се облече црно расо и стане калугер. На Олим Методија ќе остане подолго време, седолика не бил повикан од византискиот двор, за да прифати една важна мисија. Подоцна Методија станал активен учесник во две мисии, Хазарската и Муравската. Oh,
Thank you.
Завршен разговор, молим. Излегува една по една од букварот и весело се развреви. Како да останат мирни, кога сите до едно се изучени и беа горди што е така? Јас сум буквата А. Ако ја водам азбуката, прва ќе се огласам. Ар мама, не сакам да речат дека сум фалбаджика. Брррр, не сум брбрлив и брзо зборлив. И брзо не се лутам, но... Ви ветувам дека сте значени, ама веднаш си реков и јас да се појавам, да бидам со вас. Вие не можете и без В, треба и мене да ме викнете. Ви го слушам гласот и ве гледам, големи и значени сте, но ако говорите празен, нема големина во него. И јас се согласувам со Г. Домот мој е заеднички со вас. А дали да ви се придружам и јас? Ве слушнав и ги оставив гумовите со кои тргнав на изборот по вода. Не може така. Еве ме и мене. Треба да бидеме единствени и да не се делиме една од друга. Бидете здрави и живи, мили мој. Живи, здрави и немојте без мене да се дружите. А јас сите ве сакам. А мене Ж, и јас сум во заедница со вас. Не можам да останам затворена. О, мила Ж, ти си најблиску до мене. Желба ми е да живеам со сите. Меѓу дидовите на букварот. Таму нема ни дзирка, ни продзирка. Сакам да ги гледам звездите, да го слушам звончето на почетокот и на крајот од секој час. И колку сте интересни, или мене така ми се причинува, и јас имам право да бидам во игра со вас. А јас, ја слушнав вашата врева, јасно и гласно. Како? А кој сака да остане сам? Кој? Како би можел кога сите ние сме една целина? Со вас, лични и најлични букви, сум и јас. Лошо е да се биде одделен и лишен од вашето друштво. И јас љубам да сум со вас. Во името на нашата љубов и слобода се разбира. Без љубов нема живот. Зад нив чека и другите букви од азбуката. Ниједна буква не можеше да остане мирна. Се огласуваа онака како што беа наредени,
веќе си го зедоа редот. А, Б, В, Г, Д, Г, Е, Ж, З, Д, И, Ј, К, Л, Ј. Како да останам мирен? Мачно ме е мирувањето. Мојот свет е меѓу вас. Немој, немој. Која буква нема да биде со другите и да не се најде во низата со своите сестри? Сите заедно сме најгласни. Никоја на, никоја. Нека ми е жив конјот. Со него ќе стигнам и до Њујорк. А што ќе правиш во Њујорк без нас? Далеко ќе бидеш од очите. Овој пат остани овде. А потоа... Потоа патот продолжува кон мене. Нема подлекувен. Никаде не е поубаво од палубата на овој азбучен брод. Подајте ми ги рацете. Без вас нема да бидам радосен. И јас никогаш не сакам да сум сама. Сите сме спокојни и силни само кога сме заедно. Така е, тој што ќе избега од своето јато, не ќе може току така да обстане сам. Ќе видам што ќе правите без мене, ако се замина. Ако летнам на волшебниот килим, од приказните, од илјада и една ноќ, но по-добро е да си кютам. Ух, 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 уште и ќе ме растажи. А толку е убаво да се биде весел. И на сите ви посакувам веселба и успех. Да не се фалим многу. Ние треба да бидеме заедно. Затоа што сме се фатили на орото, треба до крај да го играме. И ти М, и ти Н, и ти Ј, и ти О, и ти П, и ти Р, и ти С, и ти Т, и ти Ќ, и ти У, и другите што доаѓаат по нас. Ха-ха, сега јас сум на ред по тебе, Ф. Храброста е моја особина. Моја цел е да се појавам во вистинско време и да бидам во целината на азбуката. Понекогаш си мислам дека сум и цвет. Го чекам својот ред. И јас сум чедо на нашата мајка азбука. Тоа добро го чувствувам. Но и чест ми е што сум ваша сестра. И јас во својот џеп кријам многу тајни. И ако треба џабе ќе работам, ама џабе нема да седам. Шумата од букви завршува со мене. Ако се добре дојдени, Х, потоа Ц, па Ч и Ѓ. Зошто да не ви се придружи и Ш? Штом сме сите собрани. Така разговараа буквите од азбуката. А ке молча, ако дечињата не ги беа научиле да ги читат, да ги пишуваат и да ги разговараат. Кога секе се научи, летото повикува на одмор. Затоа, на крајот на учебната година се радосни и буквите и учениците што ги научиле. Thank you.
Славијан им го дале,
да пеат и да се учат. Во цркви Бога молија. Како си Бога молиле, така и Господ им даде. Славјанска книга писале и сви славјани крстиле. Назад, назад.
Thank you.
Gledam ja se. Ko je dobro slučica? Ja ste se dobro. Krajanke, ja se ja če stanem da poprašam liste. Kada je? Hajde. Thank you.
Не е жив, да ти гледам. Да. Ай, че, че ме пресече. Така е. Само е. Подрадо к нам се. Ай, вие. Преди вчера ми изглумия, че се смеши. Кой Итърпеев? Итърпеев. Я ти платам, ти че платиш? Мила я ви. Не, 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 Момче!
Ni ti, momče, presači i ič ne boj se. Ali da platam jas, ali da plati moje povratim. Tuku znaš, bace, ovde me boli. Ti, momče, presači i ič ne boj se. Da je privari mi ova rabota, pa da si ojme, da braka me druzi ravot. Znaš o zlaten, jas ke mi ti pokažam. Sada ke pokaži so malota pravče. Ti da platiš ili ti? Ama ne se griži. Nije imame pari ko pes bol, ja me neću mlad. Daj mi go meni. Nije sme dobri prijatelji, porni od braća. Eben, Eben. Ako ne znaš, sinko, ja će mi ti pokažam. Da znaš za drug pa. E, so ova šamija će mi ti vrzime očite. Pa koj prv će faniš to raka, toj će plati. Ali mene me faniš, ali nego nije, ne veri me gajle. Pari ime ko pes bol. A po brati me, so ilje da nema. Nema. Če broj to tri i počne. Jeden, dva, tri. Сите други народи, сакате да бидете слепи и глуми. Кажете ми, дали Бога го сметате толку бесилен, што да не може да го даде тоа, или толку завилев, што да не иќе? Со овие зборови, Кирил Филозоф им собрател на сите епископи, попови и црноарести во Византија, кои како врани на сокол му се нафрлиле проти словенскиот јазик. Светите Кирил и Методи се едни од најважните личности на словенската, а со тоа и македонската, но и европската историја. Нивното дело е револуција во тогашната светска мисла дека христијанството може да се проповеда само на три јазици – еврејскиот, грчкиот и латинскиот. Талентираниот Константин, кој бил познавач на повеќе јазици, и добро го знаел словенскиот јазик, заедно со своите соработници ја составил првата словенска азбука, составена од 38 букви. Со нејзина помош, користејќи го јазикот кој го говореле македонските словени од околината на Солун,
ги превеле најпотребните богослужбени книги од грчки јазик. Во текот на својот релативно краток живот, Константин Филозоф бил руководител на три политички и верски мисии – арабската, хазарската и моравската мисија. Ова кусо излагање за животот и делото на солунските браќа ќе го завршиме со последната молитва, која големиот просветител ја упатил кон Бога. Послушај мојата молитва и запази го твоето верно стадо за кое ме постави мене, невредниот и недостоен раб твој. Загубиот јазичната ерес и издигни ја црквата твоја множејќија и собери ги сите во еден дух и направи ги примерни луѓе. Добар ден!
Мислам дека знам како ми спишува името. Дафина, ти писала нали си? Беше ли на чаша от по-македонски, кога на сънничката ни кажа помеджу и, и а, сто, и, ю? Хайде, Дафина, пишувай. С, о, ф, и, ј, а. Ј, а. Ет. А, да не забравя нещо? Шо? Се преброиш глупо. Дафина, не е баш тука сумата. Не можам се да правам јас у исто време. Продолжиш да пишуваш, не ги слушай. Д. А. Ф. Мартина, ракоме без наврди ученичкиот парламент. Ама глупо не е наврда, баш интересно. Сакате ли да кажам гостинска наврда? Не, фала, ги знаеме више. Господите председател, ние никош не сме направили листа с истински наврди. Управа е петанка, постоят добри наврди и лоши наврди. Ага, и шо е разликата тука? Па ако кажам глупо, то е добра наврда, ама ако речам едно мало гнасо... Ай, ай доста, Мартина! Да, ако не, ќе запишам се шо кажуваш и ќе ја дадам тетрадката на наставничката. О, не, Сарич, почне да запишуваш. Кажеш се бърза кава пържайка. Лече бърза како пържайка, тоа не е баш добро. Е, како петанки имам право да наведу, а я не? Не е фе. Ай, ай, тишина, доста и ќе изпразним салата. Го почитувам сите на правилото проеда, а тоа ги слушам други студеници и го почитувам тоа што имам да кажа. Ясно ли, разбрате ли? Ага. Thank you.
Соен фуерен, ке арго тупене. Соен лагуа, ке мата ту сен. Ел кастио, ла торре де сон. La espalda que guarda la cauda. Tu el aire que respiro yo. En la luz del alma y del mar. La garganta que se acabó. Que te moja de amor. Es que si no me vas a dar. Solo basta con mirarlo, tuyo será, tuyo será. Yo, y la
Много малко. Добре ще гледа по джесен. Ай, може да ли е малко? Чуваме да нас. A personality, behavior, and morals change. Everyone wants to be in someone else's shoes, and they will do anything to get what someone else has, but they will lose what they don't know. They will do anything to ruin someone's life that they don't know, but everything that is done in the dark always comes to light. I can see. What happened between you two? Did you love her? That's the end of story. Okay. Do you know where to go? Yes. We'll say about that tomorrow. I know this is the beginning of the school year, but I want to give you a project because it's our last year together. The project is about junior prom. Later I will assign each one of your partner. Can't wait to see who I'm going to be with. Like, you don't know who's going to be with you. Hey, wait! What's wrong with you? Can't stand seeing those two together. If you want to be with Dora so bad, I have a plan. What's the plan? Generations these days are really messed up. When two birds are standing on a branch and someone tries to shoot them, they get scared and end up going on different paths, not knowing what's happening. So, you three should go and tell teacher to put his under money in a pair with Dorothy Nelson. And why would you do that? No more questions, just do what I said. I'm so confused. Why would she tell us to do such thing? I don't know what she has planned, but it's definitely something evil.
I don't know where this is going, but let's do what you saw so we'll see. Yes, I do. Can you do that for us? All right, doesn't seem to be a problem. Okay, thank you. Bye. Okay, class, today I will assign each one of you a partner. Dora goes with Atanasi, Mario with Alexander, Snežana with Vedran, Leona with Stojanči, Antonija with Svetanka, Simona with Mario P, Liliana with Nikola, and Dušan with Natalia. No, that's the final decision. Meet with the apartment after school and bring Vedran. Okay. Why did you call me here? This is the next move. Next move? What is she talking about? I forgot to tell her. Tell me what? You see? People today are really evil. They will do anything to hurt others and take something that doesn't belong to them. But do they know that by doing bad things to others is always fun until they fall into the same fault as they can themselves? Hey, can you come after class to work on the project? Okay, I'm not going to be here. Bye. So, how are you going there? It's going really well. I'm so thankful that you made this for the first. If it wasn't for you, I wouldn't have found such a perfect girl. I can't believe how naive you are. What are you talking about? While you're working on a project, your girlfriend is cheating on you. No way. You don't believe me? Come see for yourself. I can't believe what I just got sent. What are you talking about? I don't want you to get upset that I have to show you this. What's this? No, this can't be happening. I'm so sorry, it can be. What the hell is happening here? I can't believe my eyes. Why are you blaming me when you're the one who's guilty? What do you mean? You think I don't know that you were cheating with my best friend? What? No, it wasn't like that, I swear! Thank you.
team. To beat them up, of course. And let's get out of here. It's not safe. Someone could give Jack a lesson. You're right, let's go. No one wants super more of the lies. Calm down. It's not her fault. What's wrong? Listen. Why? She does such a thing. To break the world, of course. Let's get out of here. It's not safe. Get jealous. Right, let's go. We have to show this to her. Cheater and their minion. What do you want now? Before you say anything, just listen to this. She does such a thing. To break them up, of course. But let's get out of here. It's not safe. Someone could give Jack a lesson. You're right, let's go. I should have known this was from her. We had a deal. Mm-hmm. If you want to find everything, just go to the English classroom and you'll see. Do you hear me? What do you want? Your secret isn't secret anymore. What secret? Snezhna told me to play and blame you for everything. Well, sorry, the one you trusted is the one who betrayed you. That's impossible. She would never do such thing. We had a deal. If you don't believe me, go to the English classroom and find out yourself. Of course you do. You dumbass, how did you get on a plane? I came up for you. I was mostly involved in a plane. How could I tell you? Thanks, Mark. Then why did Dora tell me that you get on a plane? What do you mean I gave it out? I was told you gave it out. Wow. Such a good plan, I must admit. Very good execution. Why would you do such a thing? To bring down? Of course. Let's get out of here. It's not safe. Someone could keep dropping us. You're right. You get out of the plan. You fall into the old hole that you've done yourselves. Do you see what happens when you try to take something to your first? Karma always will have a way of paying back. That's why you should always be aware that what goes around comes around. But you get back the same energy you put out. That you lose what you say. And so on. Стоп, я светлю.